Рекордни 117.000 метри квадратни нови и обновени зелени површини има во главниот град, се пофали градоначалникот Петар Шилегов. Алфа преку неговиот потпарол го покани на обиколка низ градот да видиме каде се тие зелени површини. Иако ни ветија дека веднаш ќе ни одговорат, одговор не добивме. Па затоа решивме сами да ја направиме обиколката. На просторот зад мене во план е да се издигнат 100 стамбени згради, доколку во нив би живееле 20.000 жители, а секој трет од нив вози автомобил, дополнителни 7.000 автомобили би го загадувале воздухот. Дали сте забележале нови зелени површини во градот? Не. Сметам дека нема нити било, нити ќе биде. Дали градоначалникот Шилегов го гради Скопје зелено како што вети? Не би рекол. Не би рекол. Воопшто не мрднал со прст. Колку што гледам ја, колку... Па поготово овој крај ваму Киселавода, ништо. И овој, нашиот овде што е. Тој тапа. Жителите на скопската населба аеродром тврдат дека нема нови, туку само постоечките зелени површини кои ги имаат со години. Ма нови зелени површини каде да забележам? Овде на аеродром е секогаш исто. Па, баш не. Почисли е воздухот? Не. Не. Дали Шилегов го прави Скопје зелен град како што вети? Не. Единствената зелена површина што ја забележуваат жителите на општина Центар е токму овој парк, кој најде на многу иронични коментари од страна на граѓаните. За вазок може да кажам дека не е воопшто чист. Тоа треба да се движат надлежните што се, на пример Шилегов и тие останатите што се градоначалници. Така, мислите ли дека Шилегов ќе го прави Скопје зелен град? Не ми се верува. Не. Во вкупната квадратура се вбројува и категорија обновено зеленило, како на пример на булеварот Партизански одреди. Значи тоа зеленило веќе било уредено, но се дозволило истото да се запусти. Скопскиот градоначалник вели дека на вкупната површина зеленило треба да се додадат и дополнителни 60.000 метри квадратни од третиот дел на градскиот парк во општина Карпаш, кој допрва треба да се уредува.